Сега сте дел од нашата динамична заедница, која е повеќе од само место за учење. Ова е место каде што се градат пријателства, каде идеите се споделуваат, разликите се почитуваат, а со ништота се претвораат во реалност. И како што ќе навлегувате во новата средина, ве охрабрувам да ги прифатите можностите кои ќе доаѓаат на вашиот пат. Ќе бидете обкружени со луѓе од различни средини, секој со своји навики, знаења и искуства, со различни очекувања и амбиции. Овие разлики се она што ја прави нашата заедница толку богата и уникатна. Дружете се со вашите колеги, запознајте ги вашите професори и бидете љубопитни, бидејќи учењето се случува не само во училниците, туку и надвор од нив, во релациите што ги правите и искуствата кои ги споделувате.